Поради коронавирусот се откажува одржувањето на меѓународниот карневал Прочка во Прилеп. Од општината велат дека иако оваа година се очекувало во двата карневалски денови под маска да продефилираат над 1000 учесници, како од Македонија, така и од странство, а за прв пат беа најавени делегации од Германија, Холандија и Украина. Поради препораките на Министерството за здравство, овој спектакл морал да биде откажан. На жалост на сите, денес мораме да им кажеме дека го откажуваме овој голем настан кој што со нестрпение сите, посебно учесниците, гостите, граѓаните го очекувавме. Се во интерес на заштита на здравјето на граѓаните на општина Прилеп, на сите граѓани кои што ќе беа присутни како гости и сите оние учесници од земјата и од странство. Граѓаните се поделени во ставот околу откажувањето на овој карневал. Жалосен сум ќе се откаже, ама за превентива мислам дека е добро. Не треба да се одложува. Оти сѐ уште ништо нема овде, кај нас. И не треба да се одложи. За тоа е тоа. Ние со душа чекаме, еден месец се спремаме за карневалот. Струмица е откажан, овдека Прилепски е откажан. Колку гости имавме покането, на сите му откажавме. Значи, тоа е штета за градот. Од општината потенцираат дека карневалот за годинава не се одложува, туку се откажува, бидејќи традицијата за маскирањето во Прилеп е врзана за самиот ден Прочка. Ние го откажуваме оваа година. Нема да го одложиме, го откажуваме затоа што нема смисла одложувањето на карневал, а ние го ставиме само за Прочка. Не знам за Струмица, ама за Прилеп ние го откажуваме оваа година, што се надевам дека наредната година ќе биде исто така одржан. Освен карневалот, се забрануваат и сите други останати масовни собирања и настани во наредните седум дена.